како пациентите кои се борат со карцином се почувствуваа кога слушнаа за скандалот на онкологија, за сомнежот, стравот и вознемиреноста. За ова денеска пред анкетната комисија сведочеше представничката на Сдруженијето на онколошки пациенти. Посочи дека и сега се случува да има повремен недостиг од терапија и порача дека од обвинителството очекуваат брза разрешница и утврдување на вистината, исто како и од пратениците. Дајте, како што сега заеднички ве видов дека пиете кафе во една просторија, вие од едната страна, од другата, од третата, од петата, не е битно. Жените, барем жените во овој парламент, ве повикувам, седнете заедно на една маса, без разлика кој од која политичка партија. Немојте да ги делите жените, ракот не бира, ниту партија, ниту вера, не бира ништо. Колку денови, на жалост, треба да прогласи нашата држава за сите вие онколошки пациенти и тие што ги изгубија своите животи. Даријан Петров од Граѓанската асоцијација Одговорност сведочеше за битката на неговата мајка со канцерот и лавиринтите низ кои поминале. Сведочеше дека поради тоа што во земјава немало орална цитостатска терапија, бил приморан со години да оди во Косово за да ја набавува. Подели дека и самиот студирал медицина, но се откажал поради разочарување од системот и здравствениот и образовниот. Не би генерализирал, бидејќи има одлични студенти и одлични професори и асистенти на самиот факултет, меѓутоа се во постојана борба и со неквалитетот. И тоа до степен до кој не можам ни да ви го опишам. Значи не можам да ви го опишам. Значи студенти буквално јас сум бил дел од тоа каде што се купува тестови од скриптара за да се положи одреден испит. Зошто ова исто го потенцирам бидејќи сето ова што доведе до овој крах на системот според мене е бидејќи имаме проблем со вредностниот систем. Бидејќи образованието е темелот на едно општество и мислам дека тука се исто сме разнишани. А пратениците и од власта и од опозицијата ветија пред сведоците откривање на вистината. Оваа анкетна комисија ќе дојде до вистината каква и да е. Не смее да има од никого злоупотреба на било која функција. А најмалку во областта на здравството. На денешната седница, иако поканете, не се појавија председателката на Лекарската комора Калина Гривчева-Старделова поради тоа што била надвор од државава. Народниот правобранител Насер Зибери, кој исто така не можел да присуствува, а на поканата не одговорила ниту Бива Додева, која беше предводник на пациентското здружение Борка.